Згасна уште еден млад живот на патиштата на истокот. Вчера на магистралниот пат Македонска Каменица — Кочани во близина на браната Калиманци се судриле камион марка Мерцедес Актос со бугарски национални ознаки, управуван од 60-годишен возач, и патничко моторно возило Аскона, управувано од 30-годишен кочанец. Со тешки телесни повреди се здобило момчето во автомобилот Аскона, кое неколку часа по незгодата им подлегнало на повредите. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил возачот на патничкиот автомобил Опел Аскона, кој со возило на итната медицинска помош е пренесен во Општата болница во Кочани, од каде, поради сериозноста на повредите, е препратен во Ургентниот центар Комплекс клиники Мајка Тереза во Скопје, каде во 20 часот и 50 минути им подлегнал на повредите. Увид на местото на настанот извршила екипа од Делчевската полиција. За неполни 7 месеци од годината, СВР Штип бележи 10 жртви во сообраќајни незгоди.